Добар ден, вие сте на вистинската фреквенција. За кратко започнуваме со редовната емисија Агроисток на Канал Плюс, во која најголем простор издвојуваме за актуелностите во агрокомплексот од аспект на Асоциацијата на земјоделци. Одиме со првиот прилог за денес во кој се говори за следното. Последните дождови во источниот регион ќе имаат позитивно влијание на подобрувањето на вкупната хидролошка состојба, но и за подобрување на почвената влага, со исклучок на одредени подрачја каде што водниот талок е над нормалата. Според земјоделските стручњаци, дождот позитивно ќе се одрази кај есенските култури, пченицата и јачменот, и според нивна оценка, овој воден талок е солидна основа за подолг период. Во исто време, дождот е добре дојден и за престојната пролетна сеидба, која треба да започне веднаш штом се создадат услови. Инаку, поради дождот, прекинаа работите околу прихранувањето на посевите и заштитата со хербициди, а кај овошките со одветниот третман против болести, посебно мунилијата, која се јавува во вакви услови. Деновиве интензивни средби со граѓаните има председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. На средбата во селото Вирче, Делчевско, тој беше запознат со проблемите со кои се соочуваат, при тоа искажувајќи го и своето задоволство од мерките на владата. Тука е на увид сме на завршните активности околу градбата на канализацијата. Значи во селото ни патот преку рурален развој Станер. Значи и во Вирче и тука се прави канализација. Так, и во Вирче и тука. Исто е преку програмата, преку Европско преку транспорт за транспорт. Во завршна фаза е, така да се надеваме за скоро, за 2-3 месеци дека ќе биде пуштена во употреба. и после ќе го израмните патот кај што сето тоа што ќе биде, што е оштетено сега со градбата, ќе биде санирано, а ние со местната заедница дополнително имаме договорено градба на сосема нова улица, која што до сега не е правена од причини што чекавме да почне канализацијата. Колку жители сте тука? 400-500? Има околу 400 моментално. Така. Со земјоделие најмногу? Да, овоштарство најмногу. Овоштарство. Кој Праварство исто. како? Може ли да запозна само да кажа нешто? Може да запознам. Јас сум грујо. Не сум овоштар, не слушам, може да сум грујо. Што овоштарник имате? Слива, модра слива. Слива. Друго што има освен слива? Кравичу. Вишни случаи, да. Вишни. Како оде сливата? Ба до сега добро. Добро. Сега имаме проблем. Да, година добро беше, да. Така. А вишните? И вишните добро. Само неколку може некој поможе да се помогне за нешто, некоја фабрика се направи некој сушара, нешто, началното знае. Сушара? Сушара нешто, некој одилник нешто дошол. Некој откупен центар некој. Кога нешто, родина има. Откупен има родина само? Јас имам откупен центар, ама мобилен. Со родина имаме многу проблеми. Значи други не земат ето некака јас им највише. Тоа голема среќа од ја откупувам, иначе тоа 6 денара ќе биде слива. Да. Земање е многу поевтино и имаме и други што работат со струмичани. Што е голема среќа неверојатно? Од има конкуренција на родини, ја откупувам, да не откупувам, 6 денара ќе биде слива. А вака колку е? Сега беше 12 тоа. 12. И 13, и 14, и до 16 доаѓа. Јас стани до 18 година до 15 после на родина 12. Субвенции имате ли? Има, да. Земам субвенции. Има земаме трактор исто, сега земах трактор, ја го трактор. Така. Преку ова ПСП? Повише земаме, да. 75% преку програмата. Како млад земјоделец. 250.000 евро има. Да, има и ово. Село има доста. Јас земам со трактор. Малку не Многу ни прави Сега ми проблеми. кажуваш еден човек, Многу 17 17. Многу. Треба да се преземе Многу некоја имаме мерка. проблеми со него. Не пуштаат Ќе се видам да сега со него, ќе зборам. Да. Треба да се многу преземе трактор, некоја мерка. Имаме многу проблеми. Иначе сме задоволни од вас, од премиерот, од владата, Али презадоволни. И јас имах Дава да ми со откупуваат други. 75% машини, сите зимаме тоа. Немаш во владата. За од вас нема збор. Се помага со машини, да. Не, петка е Со супер. опрема. Това е опасна работа. Гради се, таман си е, се си окей. Земјоделието Те само исто со многу млекото, ни само помага. млекото е најпроблемот сега. Беше 21,50, сега 4,5 динара ни земаат. Това е И многу, откуп това исто е... така што рече Чичко ми тука за стократелците еден век со 100 денара, разбираш. Треба да има малку извоз, да речеме, по така за да е гарантирано, како така да кажем. Така. ДВ се дојде тука некој приватник, ДВ со 80 Значи денара. сточарство, вишни и сливи. Најмногу. Да. Најмногу тоа. Да. Али со роди неколку може да ни помогне, тоа многу ни прави проблеми. Многу и со цената, и што имам уштери што доваѓа на близо со фирми што ги сводиме. Што даваме сливите, прати инспекции. Ние мада сме се испреми, правиме договори се тоа што законски идеме договори со фирми, прати инспекции, инспекторите имаат проблеми. Исто и Министерството за земјоделие и Далшевина имаат проблеми со него.
пријава надиз, многу ни прави проблеми. Многу, а дури превише. Едноставно сака да ни уцени, сака џабе, не можеме Еве да има да гарантираме Ние си имаме- отворено и да они не бегаме ние имат младите други од тука например, да али- речеме од да дојде по запада надоле, Дека тука знаат има кој е загарантирано нешто и секи е окей. Да. И сега од вас помош владат кој ќе може. Извориме, ќе се видиме после со него. Да, треба- Не можам да гарантирам дека ќе Да, завршам, да, ама да, ќе разговарам, ќе му кажам дека на секаде се живот Това луѓе. си е па слободен Поготово што бизнес. на некои места друг некој откупува по 20 Секаде радиш, Да, Берево е точно е, 21 точно дена, е. Струмица таму 21 дена. Малку не за тука е тоа, треба малку цената да 17 мрдне. динара, да речеме да. Сега това не е до вас. Сега не е. Това си слободен бизнес. Това си е А, работа конкуренција. слободен Државата, бизнес да и речеме, секаде он си треба е да направил капитализм. бизнес и колку. Ние си најдем муштери, ја ја ги продам сите лани до 18 денара, он сака 12. Што да му ги даде? Замени кои тука ќе ги Да. Ние вака планираме Нека кажеш. планираме на повеќе места локации за откупно дистрибутивни центри. Тоа ќе биде добро. И ќе правиме и тука во близина на Делчево една ќе ја понудиме на инвеститор локација за да се создаде конкуренција за откуп на земјоделски производи, а може и за млекара ако има некој Млекара тоа е нај тука ако има најма заинтересиран, ако најдеме. млекара. Најдеме млекар uz Делчево. Да ставиме една локација некаде водо Може. Сега и така има за млекара. има добиено средства за нов план. Баш се зборев со градоначалникот да вметнеме некоја маркица да почнеме да продаваме. Да. И да биде стрикно за млекар. Може ли па и заедно, Еден откупен центар, една локација и една локација за млекар. Во државата постојат повеќе невладини организации и асоциации кои се залагаат за подобар статус на земјоделците. Една од нив е и Асоциацијата на земјоделци на чие чело Ефтим Шаклев. Со кого реализиравме поопширен разговор за функцијата на оваа асоциација и бенефитите од неа кај земјоделците. Господине Шаклев, која беше основната замисла при формирањето на оваа асоциација? Па основната замисла беше да можат земјоделците директно своите проблеми, своите предлози за подобрување на состојбите земјоделството да ги презентираат на министерството и директно на министер. И затоа формирахме оваа асоциација пред 6 години и се надеваме дека да сега успешно функционираме, бидејќи навистина имаме пристап кај сите владени организации, се надеваме и невладени и научни институции. Кажете ни што е она што пошто вашата асоциација се разликува од останатите, а кои се борат за правата на земјоделците? Па вака, сега, например, имаме ние званично околу 3000 членови. Ги попунуваме сите подсектори во Министерството за земјоделие, тоа значи имаме 6 подсектори, производството на млеко и на месо, производство на тутун, производство на градинарски производи, лозарство, овоштарство, житни култури, и не знам дали заборавив некоја, ја мислам сите 6 и производство на тутун, дали кажав, сите подсектори имаме своји членови. Тие членови активно учествуваат во разрешување на проблемите во подсекторите и председателите ротираат секоја година и секој председател членува во советот на министерот. А ние како председател на националното здружение, бидејќи асоциацијата на земјоделците е национално здружение, што значи дека ги застапуваме сите подсектори, имаме доволно број на членови и што е најбитно, имаме членови од 32 општини, затоа се вика национално здружение, а национално здружение има привилегија да случи договор со Министерството за земјоделство, во кој ние се сметаме за социјално-економски партнери на Министерството и затоа сме стално присутни во решавање и разрешување на сите проблеми што се во земјоделството. Затоа е нашето присуство постојано во Министерството, бидејќи ние автоматски членуваме и во Советот на Министерот. Тоа е највисоко советодавно тело на Министерот. Кои се бенефитите и што би издвоиле како резултат на вашето ангажирање? Па најверојатно тоа е нашите активности. Ние сме постојано активни, во текст сме во сите активности што се случуваат во земјоделството. Се трудиме да ги пратиме сите новости. Имаме контакти со сите земјоделски, што кажа, во скоро цела Македонија и се што се случува во подсекторите, информациите ги добиваме на време и ги пренесуваме во министерството и се трудиме сите тие проблеми да ги разрешиме во најкраток може рок. Најголеми придобивки за нашето ангажирање на ситуација до сега сметнаме, тоа е намалување на данокот на додадена вредност од 18 на 5% за сите земјоделски производи и за сточарство. Тоа го сметаме една крупна работа, не само за
нашите членови, членовите на асоциацијата, туку воопшто за целото земјоделство во Македонија. Втора работа, по наше значење, што има поголемо значење, тоа е што успеавме тракторите да ги вметнеме во ИПАРТ 1 програмата. Бидејќи порано немаше трактори, само имаше приклучна механизација, ние успеавме со нашето залагање и тракторите да добијат ист третман во ИПАРТ 1 и голем дел од земјоделците успеа да добијат трактори. И како трето, не знаеме по важност која е, дали навистина за нас е голема работа, законот за легализација на фармите или објектите од примерно производство. Овој закон излезе пред неколку дена и тоа е еден апел до самите производители да се пријават во општините што побрзо, за да можат да ги легализираат своите објекти. Зборам за објекти кои се наоѓаат на градежно земјиште, а не на земјоделско. Бидејќи на земјоделско беше донесен законот пред неколку години, а сега овој закон што ги третира објектите што се наоѓаат на градежно земјиште. И јас мислам со легализација нови објекти тоа ќе се направи пресват во развојот на овчарството, на свињарството и краварството воопшто во Македонија. Неодамна беше формирано издруженијето на одгледувачи на свињи и производство на свинско месо ГИЦКО. Какви се ефектите од ова здружение? Да, пред неколку месеци го формираме издруженијето на производители на свињи и свинско месо и веќе имаме некои своји активности, имаме и за нас мали резултати. Мали резултати значи дека ни усвоија предлогот за субвенционирање на свињи над 120 кг по 1000 денари од товјаник. Тоа е за нас навистина успех. И во текст другите преговори што ги имаме сега со Министерството, бидејќи моментално свињарството се наоѓа на многу тешка економска положба, имаме многу ниски цени на нашите производи, кои се движат за свиња во тежина од 95 до 115 кг, 65 денара, од 120 до 150 55 денари и од големите свињи или шкарт маториците 52 денари. Тоа се изразито ниски цени, што не е било никогаш во Македонија и сега правиме негативна разлика од 190 денари по свиња, затоа што производната цена на свињата по прерачуните што ги направи Министерството е 8400 денари или 84 денари жива вага. Што значи еден товјаник од 100 кг ни прави загуба од 1900 денари. Тоа не е за подценување, бидејќи кај нас е една просечна фарма која има 50 мајки, месечно прави 200.000. Тие 200.000 ние треба некогаш да ги спечалиме и да ги повратиме, што многу тешко во оваа ситуација може да го направиме и затоа бараме од Министерството за земјоделство да имаме дополнителни субвенции барем за овие наредни 6 месеца, за може да ги покриеме овие загуби. Штом ќе се подобри финансиска ситуација, штом се намали наглиот увоз од Србија, овие субвенции ќе бидат прекинати. Со замрзнатото месо, состојбата како е? Замрзнатото месо во Македонија се увезува секоја година околу 10.000 тона. Од тие 10.000 тона, од 1300 до 1500 тона се наоѓаат на вомолопродажба. Најголем да завршува вомолопродажба и во угостителските објекти. Тоа е факт, тоа немаме тука ништо, тоа е докажано. Тоа е докажано од Управата за ветерина и храна. Ние бараме, видите да не сваќат погрешно. Тоа е исправно месо. Тоа е исправно месо. Тоа не е отровно. Тоа ние збориме за квалитет на месо. Ние збориме што значи македонско свежо месо и што значи замрзнато месо. Меѓутоа ние зашто се едноставно залагаме да не ги ставаме потрошувачите во заблуда. Кога ќе иде во ресторан, во кафана, да знае самиот потрошувач што јаде, дали јаде замрзнато месо, дали јаде свежо месо. Само тоа го бараме да се декларира месото кое се употребува во угостителските објекти. Има ли изгледни шанси ова да се стави ред во овој дел? Па има, благодарение, мислам јас на медиумите, благодарение на кампањата што веќе ја имаме, затоа што ние како здружение, како ГИЦКО, имаме веќе на Facebook фан страна, имаме многу јавувања, ние веќе имаме и страна во кои објекти може да се најде свежо македонско месо, со тоа ќе продолжиме, ќе почнеме да ја даваме и да ги малку советуваме можеби и нашите потрошувачи од дека да купат, како да готват, како да приготвуваат јадење. Се што мислиме
мислиме дека ќе биде во полза и на нас како производители и на потрошувачите, ние ќе се обидеме да го направиме, а нормално сите реакции од нашите потрошувачи ќе ги земеме најозбилно и ќе помогнеме колку што може да ги подобриме тие работи. Господине Шаклев, може ли Македонија да обезбедува од сопствено производство свинско, јунешко и пилешко месо? Македонија моментално ги задоволува своите потреби за свежо свинско месо. Во некој период имају и мали вишци. Меѓутоа, за преработувачките капацитети немаме месо и затоа се увезува обично замрзнато месо и ние како производители немаме ништо против да се тоа месо увезува и да се преработува и да оде како преработувач. Имаме ние планови баш со над оваа субвенциите што се над 120 кг и поголеми, ако дојдеме до заедничка цена со преработувачките индустрии, затоа што тоа треба да биде една посебна програма, бидејќи тешката свиња не кошта малку повеќе од обично, ако се договориме со преработувачките индустрии, може да размислува и на тај план и како пилот проект, например, една известна количина од 15 до 20 000 свињи годишно да одат и за преработувачите. Тоа ќе биде нашата цел наредните години. Од друго имаме не само што го дозволуваме нашиот пазар со јагнешко месо, туку извезуваме извезуваме во околу 10 милиона евра или тоа е отприлike околу 200.000 јагниња, до 250.000 јагниња годишно извезуваме. Тоа е добро и тоа е од сточарството еден, да речеме, прилив на девизи, ако не се сметат јајцата. Јајца исто имаме јајца за извоз, имаме девизни прилив они. Меѓутоа со говедско месо, јунешко месо имаме голем дефицит и секоја година трошиме околу 30 милиона евра за увоз и на пилешко, и на говедско, и на јунешко месо. Состојбата за производство на говедско месо може да се поправи со известни вложувања во системот крава-теле. Тоа може да направим затоа што имаме добри пасишта, имаме и добри зависи од која е предел на Македонија и добри поила, пасишта, трава. Меѓутоа е проблем, се поголеми проблем воопшто во земјоделието работната рака. Се потешко се доаѓа до работната рака, со тај проблем најмногу се соочуваат самите сточари или собствениците на овци, бидејќи се моменталната цена на платата на еден овчар се движи од 600 со 700 евро месечно. Тоа е можеби добра плата, меѓутоа е плата што економски не е оправдана за самите производители, имајќи ја во предвид моменталната цена на јагнето и моменталната цена на млекото. Со овие цени тие големи плати, храната на место овчарството да оде во погорна линија, јас мислам дека ќе стагнира, а може и ќе имаме намалување на стадата. А што се однесува до производството на бројското производство, имаме веќе направено планови заедно со Министерството и со Факултетот за земјоделство во Скопје, како и на кој начин да почне да се производува бројлерско производство и со еден проект на ФАО веќе се направени типски фарми за производство на бројлери. Имаме веќе во план како да се и хранат, тоа со помошта на професор направено, начинот на исхрана, начинот на чување, објектите, финансирањето, веќе е при крај изготвувањето на овие планови и проекти. Ја мислам дека во брзо време ќе биде понудени, особено на млади земјоделци што сакаат да се бават со оваа дејност. Како ги оценувате владините мерки за подобрување на состојбата во агрокомплексот? Овака сега, например, бидејќи ние сме членови на Советот на министерот, бидејќи учествуваме во сите дискусии што се однесуваат за земјоделството и подобрување на состојбите во земјоделството, ако има недостатоци, тогаш и ние самите сме криви, затоа што не сме можели да го објасниме потребите на самите земјоделци. Меѓутоа, не може таква дејност како земјоделството да нема проблеми. Има постојано движење, постојани проблеми во земјоделството, како жива материја, и ние мора постојано да бидеме вклучени во разрешувањето на тие проблеми. Например, ние поздравуваме субвенциите се една добра, позитивна работа. Меѓутоа, каснење на субвенциите од субјективни причини, не од објективни, од невнимание,
од изгубени документи, од недобивање на поштарина, не знам, било од какви причини, тие се неворед. Треба малку да се потрудат вработените тамо, барем да ги известуваат на времето самите земјоделци, да не се чека по година или по две да се разреши некој предмет. Тоа е слабост што треба да се надмине и ќе ја надминеме, затоа што по последната средба што имавме во Министерството, сега ќе се формира еден нов хол центар во рамките на самото Министерство, за да не се доваѓа до овие чекање недоразбирање, да можат земјоделците навреме да ги добијат своите информации. Од било кои причини може да се направат грешка. Ние сме луѓе, правиме грешка, меѓутоа тие грешки треба на време да се разрешат и да се најде решение и едноставно да знаат земјоделците како да реагираат и што да прават. Втора работа, досега жалбите што ги има земјоделците ги решават самата платежна агенција. Сега нема да ги решава самата платежна, него ќе се формира мешовите комисија и од Министерството и од платежната агенција и се надеваме дека и од самите земјоделци и на тој начин прво ќе биде многу пообјективна се надеваме таа комисија и побрзо ќе се решаваат жалбите на самите земјоделци. Тоа е во позитивна смисла и покажува дека се прифаќаат нашите предлози, дека Министерството е флексибилно и ги слуша едноставно, има слух за нашите проблеми и така се решава тоа. Една друга работа, што мислиме наскоро дека биде ќе реше, баравме исто од платежната агенција која е под Министерството, да има членови од земјоделците во самата комисија за рурален развој. Поточно, при распределата на тракторите и механизациите да учествуват најмалку 20 земјоделци, за биде тоа ќе биде за нас многу по-транспарентно и ќе се надмине фамата дека може постојано да добиваат едни земјоделци, другите не може дека се местат некои работи, тука ќе биде многу по-транспарентна работата на самата платежната агенција, ќе биде многу по-отворено, ќе имаме многу по-големи информации и тогаш ќе разберат самите земјоделци дека навистина платежната агенција е направена ради земјоделците, а не земјоделците ради платежната агенција. Тоа е една од работите што е ние зацртана во план и мислиме дека успешно ќе ја завршиме. За секоја работа и планирање треба со едно време, меѓутоа ја мислам дека ќе биде добро. Друга работа што ја предложивме да се намали годината на млади земјоделци за отприлike 5 години, да биде тоа до 35 години, но да се зголеме вкупната сума со која ќе се финансираат. Сега е 10.000 евра, го знае. Ние велиме тоа да бидат 15.000 евра, тој 15.000 евра, кога му дадеш на еден мал земјоделец, тоа се една прилична сума на средства за да почне да стартува. Тоа го бараме дека бидат, например, може ќе добијат помал број земјоделци, млади земјоделци, али ќе биде сумата поголема и стартот ќе биде поуспешен. Исто и за овие средства ќе се надам ќе одлучува истата комисија како за средствата од рурален развој. Дали се зголемува интересот кај младите земјоделци со огласите и програмите за рурални средини и ИПАРД програма? Сега на крајот да кажеме дали има интерес или нема. Прво ќе ви кажам трактори. До сега има разделено 2300 за овие 5 години, 2300 трактори, има и околу 6000 парчиња приклучна механизација. А за последниот оглас, толку е голем интерес, има 3000 барања. 3000 барања има во двете програми, и рурален развој и ИПАРД програмата. За млади земјоделци, со неповратни средства од 10.000 евра, има околу 1000 барања, а прошлиот оглас имаше 160 и сите 160 добија пари. Тај број беше и сите добија, сега нормално дека 1000 млади земјоделци најверојатно нема да има толку средства, не може да биде тоа, а кои ќе добијат, тоа ќе видиме. Благодарам на разговорот и да се сретнеме во друга прилика со нови сознанија во делот на Агрокомплексот. Благодарам за поканата и учеството во вашата емисија. Во Виничко голем интерес кај младите земјоделци за мерките со кои се помагаат одредени дејности со средствата за рурален развој. 16 млади земјоделци до 40 години се во очекување за искористување грант од 10.000 евра со кој би стартувале одреден вид земјоделска дејност, а за што ќе можат да користат и соодветна земјоделска механизација, како и да посетуваат советодавни обуки. 15 пчелари чекаат за подршка од програмата за рурален развој.
Овие две мерки се покажаа како релативно атрактивни за аплицирање во Агенцијата за развој на земјоделието во Виница. Во нашата општина немаше заинтересираност, меѓутоа оваа година пројавија интерес поголем број млади земјоделци и беа аплицирани околу 16 барања. Значи, за разлика од другите подмерки, од мерката 121, оваа мерка, помош на млади земјоделци, се работи за неповратни средства во вредност од 10.000 евра. Услов да учествуваат на оваа мерка, да аплицираат за оваа мерка, беше да се работи за млад земјоделец. Млад земјоделец се подразбира лице од 18 до 40 години и да не се повеќе од 18 месеци регистрирани и се уште е во тек мерката, подмерката 121.2. Тоа е набавка на пчеларска опрема и пчелни матици. Може да учествуваат сите пчелари кои што сакаат да набават пчеларска опрема во вредност до 800.000 денари или пак пчелни матици во вредност до 600.000 денари. До сега за оваа мерка 121.2 има околу 15 барања, меѓутоа очекуваме уште до крајниот рок, а тоа е 10 март. Виничките земјоделци приоритет даваат на земјоделската механизација, а речиси и да немаат интерес за подигнување нови лозови и овошни насади, како и за набавка на добиток од признати организации. По оваа мерка во подрачната единица е доставено само едно барање. Земјоделците имаат можност до крајот на месецот да аплицираат и за набавка на опрема за систем за наводнување капка по капка за пченка, сонџоклет и фуражни култури, вклучително и бунари за наводнување. Според Зафирова, сепак виничани приоритет даваат на набавката на механизација за житни и фуражни култури. До сега земјоделците покажуваат најголем интерес околу набавка на трактори и приклучна механизација со цел да си го модернизираат и осовременат земјоделското стопанство и да го подноват парк кој што е прилично застарен барем во нашата општина. И според досегашните резултати, кај нас најмногу интерес се пројавува за мерката 121 подмерка 5, односно за набавка на механизација за посеви под житни, фуражни култури и индустријски, бидејќи знаеме дека ние сме житен крај, значи најмногу се застапени житните култури и тука секогаш е најголемиот интерес. Инаку минатата година во Виница биле поднесени 17 апликации по програмата за рурален развој, а бенефитот од истата веќе го практикуваат 6 земјоделци. Продолжуваме со редовната рубрика за нашите села. Овој пат ве пренесуваме во селото Аргулица, Карбинско. Аргулица пред 50 години и денес. Многу различности, специфични за одреден период, иако миграцијата и овде направи пустош. Од некогашните 1500 жители, денес овде живеат околу 350. Зошто е така има многу причини, но пред се тоа се задоцнетите урбани предуслови, како што се патиштата, струјата, водата, кои во тоа време беа мислена именка, а најмногу ги погоди младите кои спасот го побараа во градот, каде што најдоа вработување во новоотворените фабрики. Во исто време во селото условите стануваа потешки поради низа околности. Проблем без вода нема ништо. Од трне се печали. Само тука погледни по наш крај. Вода нема производството. Се препада. Тука треба една каскада да направат. Кога дојдат избори се ја прават, не ја направуваат и така. Водата си иде за брегалница за Грција, ние си ја гледаме и ништо. Имаше ли Ориз? Тука се беше во Ориз. Од Вај канал беше, од Леви канал и Ховига. Тоа се беше оризно место. Мислим тоа полето, сега ништо. Не ли работи канал? На каналот не е стопиран, мислам, бајгите не плаќале некои водна заедница тamo додека плаќат. До Видоиште има ја водата, од Видоиште навака ја нема. Истрошено. Кој што најдел ми дигал. Летно е време е проблем, тука има малку таа рекичката вода сега што ќе правиле тамо некоја. Ама тоа дали измислица нешто, што знам тамо ќе правиле куца некоја рана. Тоа да видиш да не видиш. Пензионерите го живеат својот живот и се сеќаваат како било некогаш и како е сега. За нас пензионерите поготово се имаме. Јадење, пиење,
одмараме, друго што не работиме ништо. А за земеделието не се знаат тие што работат. Убаво јесенот, полето убаво саќе. Не се ја изгубави се житата сега моментално дош има. Обеќа до некаде некој наду дека ќе да биде. Порано како беше во Аргулица? Како се живееше? Никој пат не е било поарно земеделие. Не земеделие, вака животот овде, колку жители имаше ли? Жители, имаше народ тука, 3 продавници имаме. Тука се секој пат горо виеше на Великден, на Божит, на Ѓурѓев ден. Многу се дружиме, комшилаци си имаме со кога. Затоа беше добро, али селски живот беше. Не беме облечени како сега, одеме у свински опинци одеме, тако и просто беме поценени од градот многу, како сега не може да не разликуваат. После почна урбанизацијата, улици, све е направено. Струја, вода има. Све имаме, се. Вода имаме, струја имаме. Абе, во животот овој Груевски направи да не може да кандише стар човек да умре. Све имаме, се имаме. Зошто го напуштија селото во порано? Воли. Па урбанизацијата, така, градот. Фабрики ли се изгледија во градот? Затоа ли бегаа? Па највеше за фабрики. Највеше за фабрики. За работа, гледаш. И нема пара у село. Пара нема. Нам иде колку толку на првим троп на пара. Абе и порано се живееше добро, ама сега по-добро е, како да речеме. Да. За нас конкретно, сега баш моментално, пензионери, колку толку први дојали дајат некој динар. Порано немаше ништо. Сега добро е, да речеме, што се плачеме. Ше летоска тука да дојдеш, што не може да се разминеш од народот, идет, берет вишни, превози има. Това беше тука како... Корзо. Да. А сега нема народ, нема. Останамо под дека двојца, дека еден куќа и некој пејичи, 50% са празни куќици, нема народ. Разликата е невидена, огромна. Тоа што во Аргулица имаше 120-30 куќи. Со имиграцијата избегава Уштип и селија се наприе 470 куќи. Затоа што Дегол викаше, 67 година кај брат ми Дуќано читам, имаше да нима европски, Дегол викаше, без богати села нема богата држава. Ова никој не го размислува и ден денеска. Уште се, сега Груевски нешто покушава, ама уште се води таа политика. Затоа што ако нема производство од село, нема јадење у град. И тоа е најголемото зло. Сега што произведуваше? Благодарение на Младен. Што земаа оваа компанија тука отворија, тоа преживува селото. Има нешто вработени и селото живнува покрај него. Ако беше некој штипски мафијаш, тоа до сега секи растури, што ќе спиеш, ќе зедеш негова дип од селото, па малку се не деј како татко на селото и така. Преживуваме помалку. Порано колку жители имаше селото? 1300, 1400, 1500. Сега има 250. Која е главната причина зошто се исели? Само комунизму. Не водејќи ред и луѓето фанаа света мислејќи дека за подобар живот. Немаше улици, немаше патеки. Немаше улици, немаше не струја до кара луѓето. Многу касно се доведе асфалт, многу касно се донесе водовод, многу касно. Инфраструктурата на селата беа заборавени. Беше Штипси, водеше комуна само за себе. Целосното пропаѓање на ова село го спречија неколкуте производствени погони, како што се Фруктана, Овоштар и Мелницата за жито, каде што работно се ангажирани во зависност од сезонските потреби над 1000 лица. За жал, фашистичкиот окупатор и овде остави траги. Во знак на сеќавање на 13 жртви од 1944 и 1945 година, Сојузот на борците од Штип овде има подигнато спомен обележи. А сега минути за редовната рубрика Ветеринарот ве советува. Лешманијата ви е болест кои ја предизвикуваат протозои, односно паразити кои се во клетката. Битно за неа е дека се пренесува со мушичка, флеботомус е латинското име на мушичката. Тоа е слична на комарец, незуи и ја викат обично песочна мушичка.
и за да таа представува преносител од болно куче, например, глодар, па и луѓето до здраво, преку цицањето на крвта, значи. И на тој начин, прва бариера е кожата, која прави, значи, самиот имун систем се бори како паразит да се заштити организмот, и макрофагите, односно тие клетки, крвни клетки кои се одговорни за таа прва одбрана, представуваат во исто време, значи ема одбрана, но многу често лешманијата се размножува во нив. И доколку е имунитетот на кај нас во наш интерес се кучињата, значи наш предмет на посматрање и на лекување, па така и за нив би рекла дека тука се првично јавуваат промени на кожата. И тие промени најчесто почна со едно од убодот да како чир, па се губи длаката и настануваат пошироки кожни промени кои представуваат еден од клиничките знаци. Со обзир на тоа дека лешманите да се развие ваква клиничка слика понекој пат е потребно од 2 месеца, па некој пат и до 2 до 3 години. Инкубацијата е долга и во сето тоа време самото куче ни представува резервоар и на инфектот и на протозоата, значи и можно ширење на други кучиња или на други животни, на глодари, на луѓе, на повеќе цицачи и на тој начин кога се појави болеста, доколку има мушичката како вектор, значи таа ни е потребна во тој развоен ланец, болеста се одржува во еден ендемско подрачје каде што ги има сите овие услови. Најчесто, значи, таа е активна навечер и рано на сабајле и обично кучињата ние во топлиот годишни периоди, лето например, многу често се шетаат баш во тој период и така и настанува инфекцијата. Лешманијата е многу тешка болест, значи со тежок сем тие кожни промени може да настанат промени, значи, на слузниците во устата, но и на органите. И кога дојде до промени во органите, ние не можеме да видиме ништо сем промените на кожата, кои некој пати се и многу мали, не мора да значи дека има многу големи промени на кожата, а да самата болест е помината во еден висцерален тип, односно да ги напаѓа органите. Кучето слабе, значи не повраќа, нема проливи, нема некои големи клинички знаци, малаксува и на крајот екзитира, односно умира. Меѓутоа, битно е дека многу често, значи, може да биде извор на инфекција за луѓето, представува лешманијата е зооноза и за сега не постојат вакцини, значи кои ќе ги заштитат кучињата или луѓето, него целото внимание е на превентивата. Кај кучињата, значи заштитните за против ектопаразити, тоа значи тие сега имаме разни производи, едни од тие се кои се укапуваат и во кожата и штитат покрај другите паразити, значи покрај крлежи и болви, едни од тие и од мушичките, и на тој начин е заштитено миленикот. А од друга страна, нормално да се избегнува тоа време каде што најчесто е мушичката активна. Во нашите простори, значи има лешманија диагностицира се со помош на брзи тестови, ние ги имаме и ги работиме, така да собствениците кои имаат промени на кожата кај своите миленици, на очите исто може да се јават промени, на слузниците во устата, или едноставно кучето зема храна, ама лаксува и рапидно ја губи тежината, може да се направат такви тестови за да се осигураат за себе, да не им представува изворна инфекција. Тоа беше се во рамките на денешната емисија Агроисток. Ве покануваме на повторна средба за 7 дена во истиот термин на Канал Плюс.